Почитувани 12 часот и 36 минути, ние продолжуваме со програмата Радио што се гледа и тука со мене е една драга пријателка, поранешна колешка во новинарството, во водителството. Денеска е една од најактивните наставнички во основното образование во Прилеп, кога станува збор за нешто креативно, за нешто поинаку, за работа со децата и секако ние новинарите знаеме некогаш да смислиме нешто ново кое што ќе биде интересно за децата и за возрастните се разбира. Па се надевам дека е така. Се надевам, се трудам и во интереси на она што значи еве информирање, јавно информирање и она што значи градење на една личност која допрва треба да се сретне со тие предизвици. Така. За жал денес предизвик е вакви настани да се пуштат до медиумите и да се обзнанат и да се промовираат. Не знам зошто тие алатки некако ги нема и кај бизнис секторот и кај оние кои што се занимаваат со едукативна дејност, но како и да е, добро е што новинарите се вклучени бидејќи на таков начин и ќе се знае што се случува. А она што ќе се случува во текот на утрешниот ден во дворот на основното училиште Кочо Рацин е по повод светската недела на детето, да, која што започнува од 1 до 7 октомври. И јас ја разгледав целата таа активност, многу ме заголица, ме бендиса, заради тоа што има исто така и вклучување и на повозрастните, односно и на родителите. Верувам дека она што ќе го правите во текот на утрешниот ден, ќе добие и една поширока промоција, па да се вклучат и останатите училишта. До година светско првенство. Така. Ајде сега да започнеме од почеток. Што ќе се случува утре во дворот на основното училиште Кочорац? Значи, како што и самата рече, од денеска до 7 октомври се одбележува Светската недела на детето. Традиционално секоја година сите основни училишта ова недела ја подкрепуваат со најразлични содржини, манифестации кои ги збогатуваат детските права и одговорности. Ова година основното училиште Кочо Рацин направи така еден многу интересен пресврт. Значи, имаме настани, има работилници, има трибини, има дебати со оделенските заедници, сето она што е во склоп испланирано на неделата на детето, но вметнав на една манифестација, еве да речам, практично надпревар, кој убедена сум дека заслужува свое место и настан не само во неделата на детето, туку и многу почесто не на ваков, на сличен начин. Проблемот со врзувањето на врвки, значи ние од прво до петто одделение многу добро го познаваме, така се извештивне, усовршивне во шнирање на патики, во врзување врвки, ни нема рамен. Значи за една минута можете 25 патики, пара патики да врзите и часот да ви остане цел. Стекнувањето на вештини на нашите деца е голем проблем. Значи, ние многу сакаме да кажеме како родители дека нашето дете знае англиски, знае да чита. Уште е натркнало на училиште за компјутери махере. И доволно е само да прашаш, врвките од патиките се ги врзува, а не со лепенки му се. И проблемот е решен. Само по себе може би врзувањето врвки на патиките и малце така чудно, но врзувањето на работите е многу битно и значајно за секој поединец. Почнувајќи од мали нозе, па така на големство. Јас се сеќавам на времето, не знам зошто ја памтам таа реченица од некој од професорите на факултет, вика детето, правилно развиено, нормално дете. Сега, условно земено. Не знаеме што е правилно и нормално дете во било кое време од кога тоа растело. Да. До петтата година треба да почне, односно да знае, да умее да ги врзува врвците. И имаш еден многу интересен податок, вика со умењето на вештината, на врзување на врвки, левата и десната хемисфера на мозокот се поврзуваат и тие почнуваат да функционираат заеднички. Интересно. Лага вистина и колку е ова научно. Беше спомнато како пример. Еве, до ден денес не сум проверила, но веројатно тоа беше и причината што така се дојде на оваа идеја. Учениците од прво до трето одделение, утре во училишниот двор, практично ќе се надпреваруваат и ќе учат како се врзуваат врвки. Се поделивне во две категории, од прво до трето и четврто и петто одделение.
Прво и второ, трето одделение ќе се обидуваат и ќе врзуваат врвки на патиките, додека четврто и петто ќе имаат малку посложена задача и да ги шнираат патиките. Тоа на вистина е сложено. Сложено. Затоа што и за возрастните е сложено. Сложено е, ама зошто да не? Зошто да не? Значи има деца кои тоа го умеат, меѓутоа поголем број не, па ова беше и предизвик, еве да се науча. Надпреварот ќе има надпреварувачки карактер, надпреваре. Ќе имаме и доделување на награди, значи највештите, оние кои што во најкраток временски период од тие две категории ќе успеат да ги врзат врвките, ќе имаат можност да добијат и по едно рало патики. Затоа ќе ни помогнат директно Лукас, 2003 Оникс и Лилипут Шус. Јас морам тука да кажам дека направив големи напори. Буквално се што ми излезе пред очи, се што знае во чаршијава, што се занимава со продавање на детски обувки, го посетив, однесов флаери, му кажав, му понудив изложбен простор во домот, во училишниот двор, значи да дојдат со дел од своите производи, да понудат на продавање, да дадат одреден попуст, почеток на учебна година, на сите му требаат нови патики. Значи сите беа, еве да речам, воодушевени од идејата, меѓутоа никој нема да дојди со тезга, по наше речено, во двор. А зошто, кој е оправдувањето за тоа? Не гледа интерес? Интерес може гледа, меѓутоа не ќе да си ја наруша својата лежерност. Ќе поидиме кај нив. Се сложувам. Ќе поидиме кај нив, тоа е баш му велев. Значи малце мрднете и ова монотонија разбијајте, а дајте. Значи понудете попуст или дојдете, не мора да продавате, изложете, давајте во учери, нека дојдат во вашиот дуќан, нека има 10, зависи. Е, сега, дали некој ќе не изненади, не знам, меѓутоа овие три продавници за обувки излегува во пресет, обезбедија по едно рало патики за на најдобрите и ќе ни обезбедат модели, значи ќе имаме модел патика на кој учениците ќе врзуваат, ќе одврзуваат, ќе шнираат. Значи, ќе биде ист модел од патика на кој што учениците ќе се надпреваруваат. Да, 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 да. Секое одделение, значи ќе одиме со по систем на елиминација. Секое одделение си го спроведува на лице место во училишниот двор својот дел од надпреварот, а потоа ги групираме најдобрите од прво, од второ, од трето, четврто, петто и продолжуваат во следна тура да видиме од најдобрите кои ќе биде најдобар. Значи, утре кај вас ќе биде многу раздвижено? Ќе биде, значи, ова почнува во 10 часот. Треба да прво... се пријавуваат или пак сите учествуваат? Сите учествуваат. Значи, учествуваат сите ученици од прво до пето одделение. И тој што уме, и тој што не уме, во меѓувреме се обидел, научил, стигнал до некаде. Времето ќе ни биде, да речам, главен показател за најдобри, че во најкраток можен рок да се врза патиките, односно да се ишнира и да се врза. Е, сега и тоа не е се. Во училишниот двор имаме околу 300-400 дечиња, поканети се нивните родители, утре работен ден, меѓутоа има некои кои се во можност, ако не се родителите во можност, тука се бабите, дедовците и останатите, ќе бидат присутни за бодрење и следење на регуларноста на надпреварот. Послем тоа, откако ќе заврши надпреварот во врзување на врвки на патиките, имаме договорени надпревари помеѓу наставниците и родителите. За истото? Не за истото, знаеме. Да не ги страмиме сега родителите. Не, ние ќе играме. Ќе играме одбојка, ќе играме кошарка, народна, нека бие, нека бие. Па учениците ќе ни бидат публика, поддршка, значи да дајме пример. И родителот, значи не е само кој ќе дојдеш на родителска, активен учесник во училиштето. Много. Овие дечки треба да се учат и да му бидиме пример дека може учењето да биде навистина голема забава. Пред се би рекла, да, учењето забава, логичното размислување исто така, тоа е во центарот на нештата, но и поттикот преку спортот, она што во моментов кај нас, за жал, недостига генерално. Низ училиштата, во градот, во општината, затоа што од спортски град
дојдовме до едно многу ниско ниво, каде што, освен во училиштата, многу тешко да се забележи дека имаме некако си добар фудбалски клуб или може да се навива во соодветна сала за навивање, да се оди на стадион по сите правила и прописи и така натаму. Долго е ова, значи од толку, да, толку спортски училишта, како еден фудбалски клуб не се направи салам. Значи многу е, многу е. Се интересни ови работи за разговор, значи првенствено нас ние да поидиш да платиш ланарина и ништо фазла. Останатото ќе огледаме на телевизија. Баш така. Како беше ова прифатено од страна на родителите, како беше од наставничкиот колегиум, со оглед на тоа што е навистина иновативна и креативна идеја, која што заслужува поттик, може би слична активност ќе има и понатаму? И да, исто така активности од колегите, другите училишта. Да, да, беше прифатено. Прифатено беше баш вчера, јас еве така направив обид малце пошироко да се запозна сите со оваа активност. Имаме групи на ниво на Македонија, ги постирав плакачињата и, значи, интересно, ја поддржува, да речам, идејата, ја се надевам дека му дадовне идеја и тие во своите средини да направат вакво нешто. Одлично. Рековме дека ќе има надпреварувачки карактер, прашањето ми е дали за децата од прво до трето ќе има одредени награди или пак ќе биде само учество, додека четврто и петто ќе бидат оние кои што ќе се надпреваруваат. Е, сега, ние многу ги комплицираме работите во позитивна смисла, значи секој наставник за своето одделение си имаше слобода во рамките на одделението да си смисли како ова активност ќе ја одбележи со децата и како ќе ги мотивира. Јас ќе зборнам за мене, за нашето одделение, значи се пријавија родители кои изготвија диплома. Значи, сите деца од трето А, утре ќе добијат диплома за учество на првиот надпревар на врзување на врвки. И колегите, значи, истото го прават, дали тоа ќе биде нешто, диплома, сертификат, не знам, не знам што, меѓутоа признание, да, врвци од патики, да. Секој тоа само инициативно ќе си го реши во рамките на одделението, а најдобрите од сите први, сите втори, сите трети, потоа одат на втора рунда над преварување, од нив најдобриот ќе си добие ралопатики. Одлично. Исто тоа важи и за четврто и петто одделение, само тоа тие што и ќе шнираат, рековме. Рековме, потоа следуваат и надпреварите родители, да, наставници. Потоа ќе се забавуваме малце. Каков е интересот во тој дел? А, значи, интересот вербално е одличен. Ќе видиме утре на лице место колку ќе бидат присутни, се малце работниот ден е тука, меѓутоа се надеваме дека ќе имаме, ако ништо повеќе, барем две екипи да составиме, за да можеме едни против други да си ги одмериме силите, а ако сме мањак, учениците се тука. Новинари примате? Примаме и врвци ќе ви дајме. За врвците се надевам дека нема да биде проблем. Но за спортскиот надпревари се е можно, зависно од тоа, од нашите активности и настани во текот на утрешниот ден. Оно што сакам на крајот од разговорот да прашам, а се надевам дека во ова твое прво гостување, барем дел од темите за образование, особено за немладите, ќе чепнеме, а тоа е колку спортот, рекреацијата, логичното размислување, креативното размислување не достига во тие наставно-образовни програми, но и исто така и под прашање во тој дел, колку вие како наставници имате слобода да организирате вакви настани или пак во делот на пренесување на материјата до учениците, да својата слобода, своите можности што ги имате како креативци да ги пренесувате и на таков начин да ги поттикнувате учениците на едно иновативно размислување, креативно и побрзо да го совладуваат тој материјал, таа теорија која што им е дадена. Значи, во наставната план и програма има. Имаме слобода. Сето тоа да го вметниме и тоа на начин онолку колку што му треба на ученикот. Секој ученик не е исти. Неговите способности и можности се различни. Ние сме тие кои горе-долу треба да варираме, односно да му нудиме секому помалку или помногу. А времињата се менува, ама луѓево тешко. Јас го гледам тука најголемиот проблем, значи се менуваме. Не можеме ние да учиме како ние што сме учеле. Овие деца се визуелни, аудитивни.
Значи, никој не те слуша ти ако му кажуваш нешто. Мора. Чиста теорија. Нешто джабе ти е. Не те слуша, ги гледаш дека не те слуша. Значи, морат да го работат нештото, за да го разберат, за да го сватат и за да го научат. Е, сега, во целиве наши процеси на осамостување, трансформација и ред други проблеми, јас најголемиот проблем го гледам тука. Значи, ние сме тие што тешко се менуваат, не само како наставници, како доктори, како новинари, како се. Мора да се соочиме со времето. Иначе, денеска на детето не му треба да знае, не знам, дефиниција за, не знам за што речем, за именки. Треба да знае како да ја најди. Што е именка? И да ја издвои од останаците? Треба да знае да ги разликува, односно да ги да научи како треба да дојди до точна, а не грешна информација. Се имат. Се имат. Ти имат се на располагање, ние треба да научиме како. Ние кога учев не знаевме ништо. Ако не знаевме шо е дефиницијата, црна не переше. Така. Меѓутоа, тие сега имаат алатки кои се дел од нив. Тие, со самото раѓање, тие се суштества кои се наменети, не знам, токму за ова време и за овој начин. Ние не смееме да ги влечиме назад. Јас верувам и гледам дека сите се трудиме, меѓутоа, уште треба да го стасуваме времето. Дефинитивно треба. Така, и да се прилагодуваме, особено возрастните, кон новото време и кон новите генерации, затоа што и самите велиме од најмали нозе, тие се можеби и понапредни, отколку ние кога сме били абсолютно на нивни години. Абсолютно. Понапредни, не знам дали понапредни, но тие се звоче велеше во контекст на склопот. Значи, тие си се луѓе на ова време, така, на денешново време. Сега, ако и ние имавме постари, како се вика, наставници. Меѓутоа, текот на настаните, времето кое брзо денеска лета, се движи и се случува, во наше време тоа некако поспоро одеш. Сега сме секој ден со нешто, пред нешто исправени и треба да го надминеме. Иначе, спортот, музиката, цртањето, културата, уметноста, значи, тие се едни, према мене, најбитни елементи што треба барем некаде до 12-14 годишна возраст да бида застапени. Се треба да се одвива преку нив. Се. За да биде атрактивно, за да биде интересно. Да се стекнеме со знаење, значи да знаеме, да умееме. Светот е немалосрден. Тие мора да излезат подготвени, во зависност од степенот на образованието кое го поседува. Значи, ако не научи врвки да врза, чуму сребно. Јасно е. Со лепенки. Со лепенки. Има начин, има начин, има начин. И сосема за крај едно прашање кое што е актуелно деновиве, пред се заради она што гимназијата го постанови како еден визуелен преглед за забрана за одредени правила, носење на облека, прилагодување на одреден кодекс на однесување во гимназијата, но пак во основните училишта станува збор за мобилните телефони. А колку ваквите правила лично ти ги поттикнуваш, да, ги почитуваш, ги востановуваш и во одделението во кое што работиш, и што мислиш за воспоставување на некој ред, затоа што на почетокот од разговоров добро рече, треба детето да знае кои му се правата, но и кои се и одговорностите, така, за да може понатаму во животот да знае до каде може да оди и во тие граници да се движи. Сепак, светот има граници, не е безгранично, така, се. Има граници, има и примери, има се. Ама ние некако сме научени да ги испревртуваме работите и правиме уки-буки за што. Значи, неделава бевне бомбардирани на мреживе, гимназијата донесла правила за забрана. Аман те бре, луѓе. Гимназијата пред години имаше униформи, да, за носење. Значи, јас ова не можам да го сватам. Значи, таа имаше кодекс на облекување, си имаја децата униформи. Не беше никаков проблем. Кој го наруши тоа нешто, па сега да го забранува? Верувајте, не ми е логично. Не држи место. Па не држи место. И сега правиме настан и видете што можеме ние. За нешто што сте го имале, сте го граделе. Зошто сте го уништиле, јас не знам. Но е уништено последниве години. Така, е, сега ни текна забрана. Зошто забрана?
Не треба забрана, треба кодекс на однесување и на облекување. Зошто да биде забранета мини сукња? Мини сукња со одредена должина на дете од 14-15 години. Стои. Не можам, вистина не можам, а ви се небулози. И сега ние ко слепиот за стапот, гимназија донесем, секоја чест, и јас учев гимназија. Имаше и тогаш и сега почитување, говорят, ама има забрана. Не. Што се стори с униформите е прашањето. Кој дозволи униформите да се фрлат? Така, ние имавме, односно, тие си имале гимназијалците ред, следствен ред на нештата. Ама го снемало. Е, сега шо не униформи, ќе правиме забрани. Ги превртуваме работите. Вистина ги превртуваме. Да, но добро е да се разговара за овие треба теми. Треба да се разговара. Отворено, без прикривање, заради тоа што, навистина, рековме, времето брзо се менува. Правилата треба да бидат тука, за да се знае до каде. Правила да не забрани. И не само во образование, туку и Сегде. Во институциите, Сегде. Особено, како што е тоа случај, да речеме, во компаниите, во местата каде што се знае на каков начин тренерки да се работи. Тренерки се носат на вежбање. Тренерки не се носат ни во училиште, ни во аптека, ни во продавница, ни во чаршија. Значи, тие се нешта на кои треба да се учат култура и треба... Култура на однесување. Ете так, ете так. Што се однесува до основните училишта, да, имаме ние униформи, мислам, сите основни училишта има. Океј си е, си ги носат, си ги користат децата. За телефоните. И то, како забрана, јас лично, значи, ми смета. Како збор? Ако збор не како збор. Самата суштина на телефонот. Прво, на деца до петто деление, зашто му е телефон? Тука е родителот. Јас сум наставник. Ако тој му дозволувал, што јас? Така, јас можам да кажувам. И да кажувам. Да, на училиште да не се носа. Меѓутоа, јас сметам дека во погорните класови телефонот му е алатка. Тие може да го користат во наставата? Кога треба? Кога немаат нагледни средства, онакви какви што треба да имаат? Значи, тоа зависи од како наставникот ќе го испланира часот. И сега ние многу, многу буквално ги сваќаме тие работи во смисла забранете телефонот и што значи сега тоа? Не, нема, не смееме да планираме настава која ќе го искористиме телефонот. Телефонот не се користи за игри, за Facebook, за ред други работи, изборување на телефон, дури си на училиште. Ако ќе влеземе во институциите, чакаме пред шлалтер да завршат со муабет, продавница да не прави муабет, да ти е страв да влезиш, мислам, ја греметиш продавачката. Значи, многу е комплексно прашањето. Така е. Рековме култура на однесување, која што навистина треба да се учи, да се надоградува, бидејќи и новото време, но и новите генерации треба да знаат како треба да се однесува. Замислете, значи седи мајкава со Facebook отворен и му вика, читај. Јасно. Не ода работите така, не ода. Не ода, значи, тоа е тоа. Примерот ние треба да го даваме, а последиците... Се гледаат. И ќе се гледаат допрво. Никој не е крив, ние. Така, се сложивам. Благодарам за твоето гостување. Ви благодарам и вас. Оно што ми беше интересно во однос на активността која што утре ќе имате во дворот на основното училиште Кочо Рацин е најголемиот подарок што може да му го дадеме на едно дете се корените на одговорноста и крилјата на независноста. Многу убава тема, многу убава мисла што треба навистина порака, да значи порака, значи најобична одговорност треба да се ги врзиш врвките од патиките. Сам. Или сам? Само. Да. Значи тоа е одговорност. Ако ќе постигнеш таа одговорност, се чувствуваш независен, не треба мајката да трча по тебе да ти ги врзи патиките. Или да бидиш приморан да купуваш патики на лепење со лепенка. Значи, многу метафора има во муабот, што го направивме. На таа основа се надоврзува работи кои се дел од нашето секојдневие. Благодарам. Ви благодарам многу. Утре се надевам. Секако сме таму. А може нека бие, ќе игриме. Нека бие. Нека бие. Тоа беше Надежда Мирчевска, наставничка во основното училиште Кочо Рацин Прилеп. Утре практично Наташа е и креатор на активноста која што ќе се случува во дворот на основното училиште.
најмалите до петто одделение ќе врзуваат врвки на патиките, тоа ќе биде надпревар, тоа ќе биде нешто и забава, секако и учење преку забава, но ќе бидат вклучени и родителите и наставниците, целодневна активност која што навистина е интересно да се проследи, ние како медиум ќе бидеме таму, може би и ќе се вклучиме на некои од тие активности. Се надевам дека ќе биде забавно, интересно, само време. И очекуваме, ќе биде добро и времето, очекуваме дека ќе биде интересно, забавно и ќе се стекнеме малку повеќе со вештина во врзување на врвки. Благодарам, Наташа. Благодарам.